Господине председателе, пошто со оглед на дискусиите кои ги слушнав и предлозите кои ги слушнав и со оглед на реакциите кои ги слушам, а и со оглед на гласањето, очигледно дека работите не се сваќаат ниту сериозно, ниту одговорно. Зошто? Од проста причина затоа што ако продолжиме вака, да зборуваме за нешто што веќе Министерството го квалификувало како тајна, на која и повикува дека ќе повлече одговорност некој за тоа, тогаш сметам дека и ние со ваквите расправи, со ваквото однесување, внесуваме уште поголема забуна или, не знам како да кажам, уште конфузија, правиме конфузија во јавноста. Конфузија во јавноста од една страна, што е тоа толку тајно, и од друга страна, да ви дадат бел лист хартија да ви кажат дека треба да гласате, дека е црн, вие ќе гласате за црн. И од тука произлегува мојот предлог, ќе ви објаснам зашто го тврдам ова. Значи, со оглед на сензитивноста на материјалите за кои треба да се разговара и со оглед на она што овде очигледно некои реагираат, а не разбираат што значи служење воен рок, тука имаме сериозен човек кој би можел да ви објасни, да не се кревелите тука кога некои луѓе ќе кажат дека служењето на воен рок е сериозна работа. Прашајте го, ќе ви објасни без довикување и без скакања по столиците, човекот ќе ви објасни што значи воен рок и што значи учество во одбрана на државата. Пре некој ден имавме вртете со главата, меѓутоа очигледно дека не разбирате ништо. Пред некој ден имаме сахрана на кралицата. Почитувана господјо, кралицата, сите председатели беа во војнички униформи. Успеавте да го видите тоа или тоа не гледате, тоа не ви јасно. И разбирате што значи тоа? Значи некаде каде што се прави култ за одбрана на државата, каде што поранешните председатели сите се учесници во некакви си војни за слобода на нивните држави, ние овдека се обидуваме со некакви си гласња кои не значат ништо да избришеме. Очигледно дека тоа не може да се избрише. И затоа мојот предлог ќе го формулирам многу кратко, само да довршам. Мојот предлог ќе биде може сериозен, затоа што темата е сериозна, затоа што овој проблем со кој ние се соочуваме не е само правно-политички проблем. Па дури не е ни само безбедносен проблем. Овој проблем е длабоко коруптивен проблем кога ќе навлегнете во неговата суштина, затоа што имате стручек нека ви објасни дека за да некој добие било каков документ од ние што сме поминале регулација знаеме, да било каков документ да добиете, дека не сте способен, можете да добиете да поминете серија од лекарски предмети. Морал некој да потпишува. Мора да постои евиденција. Мора да постои записник и на крајот сето тоа некој мора да го верификува со потпис и со печат. Господин Ангелов, ќе ве замолам, кога ќе биде првата пауза на вашите колеги од таа страна, објаснете им малку целата процедура да сватат дека издавањето на црвен печат, дека некој не е способен за служење на воен рок е сериозна работа. И дека е степенот или вретеното на корупцијата која произлегува не е работа само на нашата комисија, туку е работа и на јавното обвинителство и на многу други органи. Заради, пошто ќе ги отвораме, очигледно некој сака со гласање да замолчи. Очигледно не е ништо спорно. Меѓутоа, не можете да замолчите и затоа давам предлог. Мојот предлог е во насока за оваа тема да се разговара, но позади затворени врати. За да можеме и ние да ви кажеме нешто повеќе на вас, како што очекувам дека и вие вашето знаење ќе го просипете кон нас, па би можеле да разговараме на многу посериозен начин, отколку да си довикуваме едни на други или да реагираме за работи кои воопшто не ги разбираме што значат. Така да тој аспект, тој коруптивен ланец од една страна, правно-политичките последици, безбедносните последици, просторот за работа на јавно обвинителство, реагирањето на Министерството за одбрана, безбедносните агенции, сето она што значи систем на една држава, треба да бидат вклучени и затоа мојот предлог е, господине председателе, седницата да биде затворена за јавност. Затоа што темите кои ги отвараме и за кои зборуваме предизвикуваат сериозни импликации не само во јавноста, но и во безбедносниот сектор и во сето она што го говоре претходно. Така да тој аспект мојот предлог е
Мојот предлог е, ве почекав да ме се слушате, седницата да ја затвориме за јавност. Благодарам на вниманието.